нема човек што не знае за ова. Значи има многу вакви случаи. Се надевам дека ќе начекаме некои луѓе таму надвор, затоа што нели видовме колку беа уплашени, никој не ги ша збори со нас онака. Ќе замолуваме, дојдени сме, сакаме од вас информација, дали може да ни отворите прво, ако не прашат за шо сте, да им објасниме дека сме новинари и дека знаеме дека не достасувале квадрати, значи подиректни да бидеме. Ова беше една чудна историја. Искрено, кога прв пат слушнав за овој случај, пристапив кон него со неверување дека се случува на поголем размер. Навистина мислев дека е само некој изолиран случај, некоја непромислена работа. Но како почнавме да истражуваме, се повеќе и повеќе патиштата постојано не носеа кон едната иста насока. Што ќе ставиме на флериве, само тоа треба да се договорим. Како ќе почнуваш? Сашка, ела моце. А што правите текст? Па текст, сакаме флаер, да. Да, текстот за флаерот не да. Па добро. Драги комши, драги соседи и сограѓани, како што повеќето од вас веќе знаат, Работам како новина речиси 22 години, сум работела во секакви медиуми, во секакви редакции, сум известувала и сум слушала за секакви истории, меѓутоа оваа беше една од тие што ве вознемируваат. Предпоставам дека тоа беше најмногу поради фактот дека ставаат во опасност самата живеачка на граѓаните. Како е ситуацијата таму? Па нема нешто многу. Нема. Нема. Во твојот град може да Има уште да ми гледам, сега рано 4 сата што ми се дошли. Чекаме сега ќе се дојдат од работа, ќе ручуват и ќе се симнат. Може би рано. И најстрашно од се, беше тоа што во центарот на овој случај стои човек кој се представува како најголемиот филантроп во државава. Боле повик ние помогнат. Не, да таман док ги спринтаме, док ги сечаме, да стигнеме 5 сат ќе бидеме таман. Таму ќе биде гушва. Се имам видено, сум видела многу неправди, сум истражувала и илјадници приказни. Ама правење пари од продавање воздух, тоа морам да признам ми е прво. Од 90-ти години навака, со доаѓањето на независноста и пазарната економија, вредностите го сменија колосекот или насоката. Во тоа време се чувствуваше влијание од некое друго општество, каде што етиката беше на друго ниво. Во 80-ти години, јас не се сеќавам дека некои од моите колешки и колеги рекле дека нивниот збор не се испочитувал или дека се изработило нешто мимо нивно знаење или одбрение. И сега се случува една ерозија, девастација на струката, со растурање на големите градежни компании, големите проектантски бироа, заводите за урбанизам и се ориентираат сите на опстанок или на некаков профит. И одеднаш тоа што некој пат била етичка обврска или морална, на инженерите има потреба да се регулира со закон. Сите знаеме дека на главниот град му се случи нешто многу лошо. И тоа лошо беше плаќано со нашите пари. И за тоа беше давана нашата земја. Ако постои тема на која работиме најпосветено овде во Ирала, тогаш тоа дефинитивно е неконтролираната урбанизација. Зошто? Затоа што најголемиот дел од пријавите на граѓаните кои доаѓаат во Ирала се токму пријави за урбана мафија и несовесно градење во Скопје. Најверојатно тоа е резултат на целата ерозија, значи на вредностите, каде што економијата и инженерската фела е на толку ниско ниво, што одеднаш се појавува коруптивно поведение. Од ниво на обичните работници и мајстори до инженерите
со институциите. Тоа ние, граѓаните, го гледаме преку секојдневната ерозија на урбаниот простор. А во Скопје, кај да се свртиш, ама буквално кај да се свртиш, ќе видиш некоја грозна субстандардна градба во овие 10 години, поради неконтролираната и криминална урбанизација. Скопје се помалку е хуман град за живење и се повеќе наликува на една голема, бетонска, неподнослива фавела. Еден ден пристигнувам во канцеларија, во брзање доцнам како повичај, Маја ме пречекува возбудена, предпоставив дека има некоја приказна, а уште пред да седнам ми вели во зграда на Адора во Ново Лисиче фалат квадрати. Добивме пријава од граѓанин кој во зграда на Адора на улицата Февруарски поход се има вселено во 2014 година. 2 години подоцна се одлучува да го премери станот. И што забележува? Вистинската површина на станот не се совпаѓа со квадратите запишани во имотниот лист. На почетокот си викам, ова мора да е некоја грешка. Не знаевме дали се случило истото кај повеќе луѓе и колкав е воопшто размерот на овој проблем. Тоа се илјадници евра потенцијална измама. Веднаш почнавме да истражуваме. Сакавме да откриеме дали има нешто сгрешено со мерењето. Дали е некоја незабележана административна грешка или пак е намерно зацкриено. Дали ова случај само во зградите на улица Февруарски поход во Ново Лисиче или се случило и во останатите згради на Адора? И пред се, дали инвеститорот е вмешан во ова? Здраво. Како си? На средбата со градоначалникот Златко Марин утврдивме дека Адора на таа улица има изградено 9 стамбени згради. Веднаш тука ни се појави мислата, дали може би истото се случило токму во сите 9 згради? На брифингот, освен градоначалникот, беше и главниот раководител на секторот за урбанизам во општината и тој ни објасни кои документи се јавно достапни и кои можеме да ги побареме од општината. Добро, ја уште денеска ќе го спремам барањето, ама ти уствари треба да ми ги сликнеш тие. Напишам на мејл само тоа од документите, а ти само додади ги зградите, после и прати го барањето така. Боже? Супер шанса за елитен супер екостан кој ви штеди пари од Адора Инженеринг Скопје. Единствениот градежен супер бренд во Македонија. Потврдено најдобри. Проверете зошто. Адора Инженеринг е една од 5 најголеми градежни компании во земјава која гради стамбени згради, деловни комплекси во Скопје, низ цела Македонија, а од скоро и во Србија. Основач е професор доктор Ванчо Чифлиганец, еден од најбогатите луѓе во земјава. Тој е бизнисмен, филантроп, политичар и одскоро и важен играч на бакарската сцена со висок удел во акциите на Комерцијална банка. Во животот се што помислив, остварив и затоа сум среќен и горд. Се што почнав, завршив. Од ништо правев нешто, од нешто правев повеќе. Почнав со еден работник, завршив со 300. Почнав со 1000 кубни метра бетон, завршив со 120.000 кубни метра бетон. И верувајте, се што се случуваше без овој човек, без мене, тоа не се правеше. Ево, вие што седат, па вака од лево па лево кај идеме на ке пазарот. Чекај, ај овие. Ај, вие тука прво што седат. Добар ден, да ве прашаме нешто, како сте? Добре. Здраво. Кој е најпознат човек од Радовиш? Чифлиганец е најдобар бизнисмен, знаете кој е. Да. Чифлиганец, родом е как него знам. Чифлиганец, мојот најдобар другар. Ево, по ова што казате, надам, тоа е... Базен тој од него. Ако идеш кај него, не те одвраќа. Со колку, со толку ќе помогне и на сите помагаше. Како сте вие, шо работите? Работиме тоа што ќе најдеме.
Оси набре торбата за него. Прават згради кај вас таму, речи, хубави згради направија, од тука од директор стана газда на милиони евра и шо повеќе да говори. Што треба да ни биде прозорец во животот? Материјалното кој секојдневно сите трчеме по него или духовното како сенка трче по нас, барајќи да бидеме почовечни. Во јавноста одбира да гради имидж на човек кој помага и им прави добрини на луѓето, но што знаеме за Ванчо Чифлиганец? Потекнува од родовишкото село Ратклиш. Често кажува дека доаѓа од сиромашно семејство, растел со многу љубов, вложил многу труд за да ги заработи своите пари и позиција. Творец на сите нешта е Бог. Ванчо е творец. Ванчо е Бог. Приказната за сиромавиот човек кој ги достига височините ќе го плени и писателот Венко Андоновски. Зад книгата ја запознав еден прекрасен пријател, кој што ќе ја напише трогателната тритомна биографија за успешниот бизнисмен, за човекот кој што сам успеал. И ако нешто научив од Ванчо Чифлиганец, тоа е: нема неможно, не предавај се никогаш. Сликата за успехот и за филантропијата на Ванчо Чифлиганец е широко распространета и речиси опеана во медиумите и ретко кај најдете лош збор. За градбите на Адора Инженеринг и за незадоволството на станарите не може баш да прочитате низ медиумите, меѓутоа, на анонимните интернет форуми ќе наидете на една друга, сосема поинаква вистина. Дај ни по неколку фладери. А тие другите не земавме? Ејте ги кај Давид. Кај мене се. Па дај ги, требаше си кратко. Ајде, многу е ладно. Ајде. Зимај од овие фладери. И од овие? Тука е Давид залепен на зградата. Кој ќе зове, знаеш кај тука стави? Горното, тука, у десетката, мислам дека преку ќе биде. Добар ден, тука живеете? Се не знам вие дали сте го мериле станот. Немам проверено тоа нешто. Па треба да проверите да видите дали ви недостасуваат 2-3 квадрати. Парите. Добро такво нешто? Да. Никој нема кажано такво нешто од зграда. Може ли да го дзирнете ова? Ние сме новинари од Истражувачка репортерска лабораторија. Работиме на едно истражување за оние загубени квадрати кои што се појавуваат во голем дел од овие згради кои што се во околината. Тука живеете? Ви фалат квадрати во станот? Како? Квадрати ви недостаат. Си завршиме. Готово? Завршивте? Заврши тоа, подпишавме договор дека нема да имаме други побарувања, да, така да. Па нема побарување. Тука да бараш од никој. Нема побарување. А дали плаќате данок на истата квадратура? Дали плаќате осигурување? Реши многу давно. И вие имате стан тука? А и вие сте си го премериле? Сте си ги премериле? Да. И? А колку квадрати фалеа? По 2 во двата? Да, дали има свесно направено некоја грешка? Знаете зашто? Пошто чувствувам дека разговаравме со неколку луѓе кои што го виделе овој проблем и не сакаат да зборуваат на камера како некој страв да постои. Вие тука живеете во овие згради? Дали сте го премериле станот, дали знаете за овој проблем? Не. Не знаете? Значи има луѓе што не знаат. Има луѓе што не знаат. Во моментот кога почнавме сериозно да се впуштаме во нашето истражување, наидовме на првиот пресврт. Што преш? Еве на работа во гужви. Си гужва некоја? Па нон-стоп сме во гужви, да. Ти што правиш на работа? Слушај, денеска точно е, па реков за утре некоја 10 и половина, како ти одговара? Може, да. Може. А што е работава, бе? Ајде дојди ке пиеме едно кафе. Кажи ти што работа. Од нигде никаде добив еден неочекуван телефонски повик. Вработена во пиар секторот на Адора ме покани на кафе со собственикот Ванчо Чифлиганец. Дали мислиш дека ќе не бараат директно за тоа што го истражуваме или дека е поопшто? Свекаш, пошто нас приказнава, не само на нив може фокусирано. Добра, ма они си се засегнати. Они знаат дека сгрешиле. Немаше повод, немаше причина. А со Чифлиганец дотогаш имав само една средба кога тимот на ИРЛ ја истражуваше сторијата за бетонизација на Тафталиче. И тука почна работите да земаат еден чуден тек. Влегуваме во канцеларија, Чифлиганец и седнуваме ја, Сонја и Чифлиганец. И
Муабетите тешко е, се е неизвестно. За короната прво беше муабетот. Лабав муабетот. Најлабав, значи нема тема муабетот. Знаеш кога е непријатна атмосферата, нешто има, но уствари никој ништо не кажува што е проблемот. Неколку пати беше потенцирано тоа од страна на Чифлиганец. Доколку имате било што да не прашате, ние сме транспарентни, викам да, знам. И ама што сакале пак? Епа добро, и сега нема тема, и јас едно време гледам. Добро, викам, драго ми беше што се видовме, се поздравивме, јас излегувам и излегува Сонја. Да ти испрати? Да. И вика, а што ти кажа сега Чифлиганец кој останавте? Викам, ништо. Ништо. Викам, ништо. Абе, слушај, што е тоа, вие што ќе снимате на МТВ? Викам, викам, да, сега викам од следниот месец. А што тема ќе биде? Па викам различни теми. Првата ни е екологија, снимаме, викам, сајбер криминал, урбанизам, па викам, ќе има, да, една емисија за урбанизам. Изгледа нас погрешно ни пренесува. А викам, а кој ви пренесе? Па од општина. И ја намерно викам, Карпош? Не од аеродром. Вика, ние така се успаничивме, а викам, шо? Па нешто ни пренесува. Ама вие сигурно нема да објавите. Јас викам, не, ние ќе објавиме, ама претходно ќе ве бараме сите кои што ќе бидете спомнати. А викам, вие сте едни од најголемите градители. Какви кртови, значи едно место до сега нема каде излегува информација од... Не мора да значи дека излегува од градоначалникот. Не мора од градоначалникот, од било каде. Ама кога веќе почеле да се собираат документите кои вие сте ги побарале, веќе знаела по општина. Ама знаеш многу... Имаат своји луѓе во општините, ме разбираш, тоа е трагедијата, тоа го покажува ова. Едно барање праќаш и автоматски они одма знаат. Ти значи ништо не можеш да истражуваш без они да знаат дали ги истражуваш. Да. Многу сакавме да откриеме кој би можел да биде кртот. И најлошиот дел е што навистина можеше да биде било кој. Но фокусот сега не беше на друго место. Да најдеме што е можно повеќе луѓе кои ќе потврдат дека им фалат квадрати. И одма ти ги вратија парите? Па кога го направивме пример, што имаше реакција од многу станари и решивме да направиме пример, да ми ги вратија парите, одора, меѓутоа јас плаќам камата на 70.000 евра, не плаќам камата. И данок на имот, плаќаш и комунали. Делењето на флаерите покажа резултати, иако можеби не такви на какви што се надевавме, но сепак добивме неколку повици од луѓе кои сакаат да останат анонимни и кои со нас ги споделија следниве 3 важни работи. Тие ги измериле своите станови, заклучиле дека им недостигаат квадрати, се обратиле кај Ванчо Чифлиганец кој што ги компензирал финансиски за изгубените квадрати. Но биле обврзани да склучат договор дека по исплатата повеќе не смеат да имаат други побарувања. Иако луѓето не сакаа да бидат дел од оваа сторија, сепак ни дадоа многу значителен одговор. Се случувало во многу повеќе станови во зградите на Февруарски поход од што мислевме. Во некои од зградите каде што фалат квадрати има дури по 70 станови, а скоро во сите им недостасувале по 1, 2 или пак 3 квадрати. Никој за ова не повел судска постапка и ниту ја пријавил измамата во некој од институциите. Целата работа само се заташкала. Отстапување практично е дозволено во рамките, ајде така се изразам, во рамките на пола квадрат. Зошто ова го кажам? Бидејќи, ако вие имате врз основа на правилникот за премер на недвижности, се врши мерење од зид до зид, тоа мерење се изразува во сантиметарска точност. Сега, вие ако имате 60, да речеме, например, 0,5, заокружено, тоа значи дека се 60 квадрати. Ако имате 60,49, тоа значи дека се пак 60 квадрати. Меѓутоа, ако имате 60,51, тогаш веќе е 61 квадрат. Тоа е според правилник. Како е запишано во катастарот? Да, конкретно вие што прашавте, има една квадратура, а реалната е 3 квадрати помалку, тоа навистина би требало да се погледнат сите документи и да се види врз основа на што тоа се случува. Ако како пример го земеме стан број X, архитектите на Адора во основниот проект предвиделе дека овој стан ќе биде со големина од 74,50 метри квадратни. Според последниот премер, откако зградата била целосно изградена, станот е со големина од 74,58 метри квадратни. Па така, овој стан во имотниот лист е запишан со 75 метри квадратни. По 2 години, собственикот на стан X го премерува станот и резултатите покажуваат дека тој е помал за 3 квадрати, односно има вкупна површина од 72 метри квадратни.
Тоа е како да недостасува тоалетот од станот. Не знам како може да недостасуваат квадратите. Тоа или е направена грешка во пресметката во проектирање, и таа грешка не ја видел ниту проектантот, ниту одговорниот проектант, ниту ревидентот, ниту органот што го издава одобрението, ниту град Скопје или органот кој што прави пресметка за комуналната такса што треба да се плати. Ако се востанови на крај дека некој од стандардите не се задоволени, се бара коренот. И ако тоа трне од озгора надоле, и ако се востанови дека тоа е уште во проектирање доведено во таква ситуација, сите сносат одговорност. Завршната обработка, па и некакво изместување на зид, има влијание, но не би можело да има на 3 квадрати влијание. Законот вели дека не смее да има никакво отстапување од она што е предвидено во проектот. И после цел еден месец чекање, конечно успеавме да добиеме документацијата од општина Аеродром, а во исто време ги земавме документите од катастарот. Сега, следниот чекор беше да направиме анализа на повеќе од 1000 јавно достапни документи за зградите на Дора во Ново Лисиче. Добро, значи овде го имаме геодетскиот елаборат, одобрението за градба, по барање на Дора инженеринг во Скопје изработени се нумерички податоци за КП 1692/7 со површина од толку и толку. Дај ќе ги склапаме вака, па ќе гледаш многу ни се расфрлани на сите страни, тоа ќе ги. Ај види дали има. Ова ќе го користиме тош. Скица. Тоа го пути си истрица? Ова да е хефталифон. Ево го проектот. Он за колку време е изградило зградата, да? 1 година и неколку месеци ситна. У елаборатот истиот тој стан е измерен 74-79. Мораме да го најдеме овој документ точно колку било измерено таму. Види, сакам да ти кажам дека во детали е пресметано. Целокупната зидарија да се изведе со блок тула. И тука е тоа геодет бета. Така? Чекај. 2-3 печати има. И тука наидовме на нешто што ни штрчеше во документите. Вообичаена пракса е инвеститорите од почеток до крај да работат со една иста геодетска компанија. Но во овој случај, основните мерења ги вршила фирмата Геопроект, а во изработката на финалниот пример се појавува друга фирма, фирмата Геодет Бета. И па, ај сега да побараме фирмава. Таа што мерела? Да, Геодет Бета. Геодет Бета. Митре Насевски бил собственик. Геодет. Митре Насевски. Митре Насевски е професор на градежен факултет. Предава виша геодезија. На топ билд, на надзорот, е некој си Дејан Андоновски. Тој што бил собственик на фирмава додека се вршел надзорот, се работи во Дора. Ова е Тунчев или Тунджев? Со Дж или со Ч не се викаше? Со Дж, мислам. Со Дж. Кај ќе ги најдеме сите овие луѓе? Ќе ги најдеме без знаеш шо. Активни се уште. Ете, тоа се случувало. Документите не покажаа се. Како започнал проектот, како се подготвувал, како се изработувал, колку време била изградбата. И најважно, кој се бил вклучен во целиот процес. Геодетската фирма Геопроект, која во тоа време била во собственост на сегашниот директор на катастар Борис Тунджев и која го извршила првиот премер на парцелите. Потоа, втората геодетска фирма Геодет Бета, која е во собственост на професорот на градежен факултет Митре Насевски. Оваа фирма го извршила последниот премер на становите по кои се запишани во имотните листови. И фирмата ангажирана за надзор Топ Билд, која е во собственост на Дејан Андоновски, која била најмена од Адора и дала одобрение дека се е во ред со зградите. Заедно со Чифлиганец, овие четворица луѓе ги имаат одговорите за тоа како се направила толкава разлика во квадратите. Добар ден. Добар ден. Може ли да ве замолам? Не можам никако да стапам со директорот Дејан. За кој за Дејан? Андоновски. Дејан Андоновски не е случајен играч. Тој кариерата ја започнува во Адора како човек од доверба на Ванчо Чифлиганец.
Денес фирмата за градежен надзор Топбилд не е во собственост на Андоновски и тој сега е повторно вратен да работи во Адора. Добро, се извинувам, пријатно. Следно нешто што направивме беше да се обратиме кон фирмата што го вршела последниот премер на зградата. Здраво, господине Митре, Маја на телефон е новинарката од Ирала. Добар ден, Маја. Како сте? Геодет Бета денес не постои, но професорот Насевски продолжува да работи со неговата друга фирма Алфа Геодет. Може ли да се видиме, да се договориме? Може, Маја, утре може да договарате. Па најсе, ако некаде може да се случи. Следно што направивме, договоривме интервју со директорот на катастар Борис Тунџев, кој е роднина на Чифликанец и кој го извршил првиот премер на парцелите каде се изградени објектите на Адора. Може да ви покажам јас само некои документи? Може, зашто да не? Ова е имотен лист. Станот е 75 квадрати. Ова е ваш колега кој има геодет вршено, сигурно вие се знаете меѓу себе. Ова е скицата. Во еден дел и вие и вашата фирма има учествувано. Меѓутоа тоа е Поранешно. Да, поранешно. Вие сте го правеле лаборатот, меѓутоа понатаму нели премерот го вршела геодет Бета. А овдека не ги знам луѓе кои се геодет Бета. Во имотниот лист, само не знам да видам кога е правено ова, нема датум овдека. Гледајте, 71,57 е површината на станот. Помошните површини, кои што се означени овдека со 509, тоа значи тераса, се запишани со 3,22. Се заокружува на 3 квадрата. Добро си е запишано во имотниот лист. Да, и вкупната квадратура е 75. Така е. Добро, зошто еве уште еден документ? Зошто се случило ова? После 2 години од вселувањето. За истиот станува збор. Барат поврат на средства? Да, премерен е станот после 2 години. Добро, и што утврдиле со премер? Дека е помал? Дека е 72. Купната квадратура. Со се помошни простори, фактичката состојба покажува дека станот е помал за 3 квадрати. Заокружено 3, 2,70. Не знам што да ви кажам, јас додека во проектот не видам што е, колегата си измерил толку, а како го направиле договорот врз база на ова, стварно не можам да ви се произнесам. Имало ли ваков случај вие додека сте директор за волку квадрати? Значи станува збор за зграда од 70 стана. Станува збор за 9 згради по 70 стана. Добро. Квадратурата е огромна. И ова семејство и сите семејства ги побарале парите и тие што ги побарале ги премериле становите, на сите им се вратени парите на сметка. Добро, во ред, ако и ги вратиле парите, меѓутоа во овој случај, како што кажувате, фирмата ставила подпис и во колку некој пријавел, ќе се направила контрола. А мислите дека ова е во ред, вака да стигне да се изгради зградата, да се продадат становите по некој... Не е во ред, апсолутно. Не е во ред. Мене ако ме прашувате, не е во ред. Добро, ма сега, малце ми е чудно што не ме прашувате за кој предмет се работи, а ви реков дека и вие сте учествувале во тој. Се работи за инвеститорот Адора, со кој што вие сте во роднинска врска. Добро. Мислам дека знаевте и за кој предмет точно се работи. Јас сум работел... Дали сте слушнале? Ова излезе дека е јавна тајна. Ова нема кој не знае за овој проблем. И не е излезено во јавност затоа што од една страна вие ги спомнувате инвеститорот, геодетот, а не ги спомнувате граѓаните. Замислете, ставете се во улога на ова семејство, земене кредит од комерцијална банка, плаќани се камати, плаќано е поголема сума за осигурување на станот, плаќан е поголем данок на имот, значи се е плаќано повеќе. Каде е тука во оваа приказ на граѓанинот? Не можам да ви кажам зашто не е во ред. Јас ви кажав дека не е во ред. Не е во ред. Граѓанинот во овој случај е колатерна штета на неодговорното однесување на
субјектите кои што учествуваат во низата од моментот на одобрување, од проектантот, од надзорот, од геодетот кој што го правил премерот, па ќе ви кажам, тоа се низа на околности кои што довеле до овој. И кога ги изгасивме камерите, разговорот не заврши. Неочекувано, тој почна искрено и отворено да зборува за проектот на Адора. Вие знаете дека ја ова одбив да го запишам? Ме прашавте. Нема камери, исклучено е све. Нема проблем и да има. Знаете дека одбив ја ова да го сработам? Кој? Ова. Зашто? Знаете, нели? Затоа ме прашавте. Зашто? Така? Значи, измерено све направени? Не. Значи, вие го меравте, така? Затоа вие се јавувате во првиот дел, а во вториот не се јавувате. Откако Тунџев одбил да учествува во операцијата на Чифлиганец, тој ја најмува фирмата на професорот Митре Насевски. Запишува по голема квадратура од фактичката и врз основа на тој премер се издаваат имотните листови. Значи, вие премеривте или тврдите дека има разлика? Јас сум мерел, констатирав дека има разлики и не се согласив да го направиме лабораторија. И укажав на инвеститор, без разлика дали е Чифлиганец, без разлика дали е сумроднински поврзан или не. А зашто одбивте? Затоа што сум совесен. Господин Чифлиганец, нас не интересира како се случило во згради на Адора во Ново Лизиче да не достасуваат квадрати во становите на дел од станарите. Што се случи? Мислам дека ние како тим, а секој и вие, сите тежиме да направиме поквалитетно, подобро и поправедно општество за сите нас. Знаете како? Зошто има отстапување? Затоа што секаде автоматизацијата присутна во секоја индустрија. Во секоја индустрија автоматизацијата присутна. Али зидањето се уште се зида рачно како пред 100.000 години. Таа појава што е исклучиво е за тоа што ние сме направиле побезбеден стан, затоа што пола сантим или сантим е здебелен зидот. Кога ќе се собере нето, бруто, сите единици, нема ни повеќе ни помалку, тоа едно со друго. Добро, ама сега вака конкретно да ме прашам за случај. Кога ова имаме изјава од господинот Тунџев, бил ангажиран да го врши геодетскиот елаборат и потоа бил вклучен и во мерење на становите, меѓутоа тој вака вели. И јас одбив ова да го потпишам. Дали вие, пред да се впишат становите во катастар, знаевте дека има отстапување од квадратурата? Одреденото лице кое беше во фирмата и геодетската куќа знаат. Јас кога го добијам имот лист, тоа е за мене дефинитивно. Дали откако се јави првиот купец и ви пријави кај вас, што вие како фирма преземавте? Ние до сега сме мале непосредна соработка, имавме некои враќања на тие што имаа повеќе поголема порушение ради рушење, не и баравме пари. Имавме комплетна добра соработка до овој момент. Ние на тоа тежеме да бидат изолирани случаи што помалку. Ги решаваме, ние не ќеме да бидеме губитници нашите купувачи, нашите суинвеститори. Значи, уопште не. Ја знаете што мислев дека ќе се случи на ова интервју? Дека вие како општествено одговорна фирма, вие сте еден од најголемите филантропи во државата, дека ќе речете, ќе им се извините на граѓаните и ќе речете дека уште еднаш ќе се видите со нив, бидејќи има таму станари кои што не ги премилиле становите. Маја, вие можете уште месец ден да седете со станарите да се договарате. Јас можам да ги почитувам станарите, да разговарам, се осеќам горд. Јас сум дал најцврстиот објект, аз се измички контролирам од наша меѓународна институција ИЗИС. Јас сум вградил таму многу повеќе него ли што е во проектот. Ние сме пионерите во зголемувањето на стандардите, а никој не е оштетен тука. Јас сум убеден, одговор тврдам, по вашето мислење држе така малку, мислам математички кога кажувате, али не е оштетен функцијата, квалитет, повеќе ние како Радежна фела, мислам. Зар вие мислите Адора инженерик, Ванчо Чифлиганец,
да сака да ги изневере купците пола еден квадрат. Ама тоа се случило. Зар може една филантропска одговорна компанија како што ја Дори Жидерик за овие 15 години има 5 милиона долари према општеството од донации дадено. Добар ден. Новинари од Истражувачка репортерска лабораторија, најавени сме дека сме со камера. Господин Раđovевски го имаме договорено интервју. Ало. Како сте? Добри? Обвинителе Јовевски, што представува за вас изразот урбана мафија? Изразот урбана мафија подразбира удар врз граѓаните со оглед дека им се загрозува нивното право на здрава животна средина. Во повеќе предмети ние сме се обиделе да обезбедиме докази, меѓутоа морам да признавам дека тешко тоа оди, затоа што сторителите на овие кривични дела имаат сојузник во администрацијата, општинска или локална, дека тоа не се прави во интерес на граѓаните, а во интерес на бизнисот. Разговаравме со повеќе од 50 граѓани кои што се сопственици на станови кои што утврдиле разлика во квадратите. Две главни причини утврдивме. Првото беше немање храброст да одат против инвеститорот, со изговор дека тој е човек со многу моки пари и поради тоа не се чувствуваат дека институциите ќе ги заштитат. Втората причина беше дека едноставно апатија. Не гледале причина зашто они би морале сега да се замеруваат со некој. И заклучокот е дека и двете причини се последица на една иста работа, а тоа е недовербата во институциите. Како државен јавен обвинител, како ве прави ова да се чувствувате? Граѓаните немале храброст да ви пријават случаи во кои што тие биле измамени? Јас не можам да го коментирам однесувањето на граѓаните. Тоа е нивна одлука. Но се согласувам во тој дел дека непријавувањето лежи во тоа што институциите немаат доволно доверба кај граѓаните. Јас ги охрабрувам граѓаните сите кои што сметаат дека нивните права се засегнати со кривично дело, дека некој сторил кривично дело, да пријават во обвинителството.